navrat izjavite za vreme na ti protesti, deka ruski biznismeni finansirale radikalne aktivnosti v Makedoniji. Da li se otkrijeni koji su ti ruski biznismeni? Ne znam za koja izjava zborувате, koja sam izjavil. За мене алтернатива на Европската унија и на НАТО не постои. Тоа и нашиот народ ни го кажува, преку 80% од нашите граѓани се за интеграцијата на Република Северна Македонија во Европа и во НАТО. Наши интерес е, како што впрочем и европските и НАТО земјите тоа го прават, да соработуваат со остатокот од светот. Ние соработуваме и со Русија, и со Кина, и со Блискиот Исток, и со многу азиски земји, како што е Индија и други земји, затоа што тоа носи просперитет и бенефит на нашиот народ, но секогаш потенцираме, алтернатива за НАТО и за Европската унија не постои, така ќе продолжиме секако во тој правец.